Агенцијата за млади и спорти Цевитана со легендата на спортското новинарство Зоран Михајлов ви ги представуваат македонските спортски легенди. Македонската одбојка во минатото беше многу квалитетна и самиот податок дека во поранешната југословенска репрезентација таму во 70-тите и почетокот од 80-тите години претежно имаше играчи од нашата држава, предводени од Владимир Богоевски, најубаво зборува за тоа колку сме имале еден висок квалитет. И не само тоа, Вардар беше шампион на поранешната држава во 1976-та, а три години подоцна го освои и купот на поранешна Југославија. Во тој период, во 70-тите и 80-тите години, низ Вардар, кој беше нашиот најквалитетен одбојкарски клуб, продефилираа многу одбојкари и секој според своите квалитети се избори место и во екипата, а исто така и во репрезентацијата. За оние првите одбојкари што ги бранеа боите на поранешна Југославија, говоревме во минатите емисии, тоа беа Донев и Трифуновски, потоа доаѓа Богоевски, и Богоевски повлекува една цела генерација во која таму некаде во 1976-77 година се наоѓа и популарниот Горан Србиновски, кој веднаш по првите настапи, поради својата конституција, височината, скокот, смечот, ги освои љубителите на овој спорт и на некој начин стана нивни миленик. Токму Горан ќе биде гостин во денешната емисија, во која што ви ги представуваме македонските спортски легенди. Па е, Горане, кажав дека ти си во она генерација што ве предводеше Богоевски, но ти предходно исто така имаше свои настапи на друго место, не во Вардар, ја совладуваше техниката во одбојката и воопшто одбојкарскиот спорт. Па како изгледаше тоа време, на колку години почна, каде беа почетоците и полека-полека ќе стигнеме до Вардар и најголемите резултати, особено оние со репрезентацијата на Југославија. На почетокот да кажам дека имаш две злата со репрезентацијата на Медитеранските игри во Сплит, 79-та и на Балканијадата во Ново Место, 81-та. Во меѓувреме, трето место на Европското првенство сениорско во Франција и учество на Олимпијадата во Москва. Тоа се резултати со кои што малку наши спортисти може да се пофалат. Тргнуваме по ред од почетоците. Па, вака, ја почнав со одбојка да се занимавам од моја 16-та година. Моите почетоци беа поврзани со одбојкарскиот клуб Скопје, кај што тренираше мојот брат. И он бе однесе таму да тренирам со нив одбојка. Скопје беше второлигашка екипа, кај што имаше доста искусни играчи од Скопје и од Вардар, и доста успешно се надпреваруваше у таа втора лига. После три годишно тренирање у Скопје, бев приметен од сручниот штаб на Вардар и од челниците у Вардар, кои ме повикаа 75-та година да тренирам со Вардар, а 76-77-та, таа е моја прва сезона кај што настапам у Вардар. Значи, тоа беше мојот почеток и така ја фактички почињам у Скопје и за три години доаѓам до Паролигашка екипа, кај што до ден денеска целокупната моја кариера од понатаму е поврзана со одбојкарски клуб Вардар. Во Скопје имаше солидна екипа, се сеќавам и јас, во втора лига добри резултати, стандарден второлигаш кој можеше да изненади секаков противник, дури и кога гостуваше. И сега ме интересира,
вака да не подсетиш на тоа време, кои беа играчите во Скопје, дали може да се сетиш и евентуално на некој напремен што ти останал во сеќавање? Вака, како не се сеќам, Скопје беше, значи, сплет на играчи од Скопје и од Вардар играчи доаѓаа кои више беа на тие беа пролигашки, високо квалитетни пролигашки играчи, ама кои беа на завршок на кариера, од типот на Мешков, на Батев, на Скачка, на Чапов. У тоа време ние бевме, да кажеме, нон-стоп меѓу први пет у втора лига. Можеме комото да кажеме дека играме заедно со ВГСК, која со флагање у прва лига стана и шампион на Југославија. И таа утакмица, мислам, така ми остана усеќавање, пошто у ВГСК тогаш почиња да игра Трифунович и Митич, со која заедно после ја наставуваме репрезентативната кариера. Али они беа, да кажеме, на 16 и 17 годишна возраст, беа многу млади и интересни, али многу исто беа спретни околности на младост и постари поискусни играчи. И така они флага. И тие ги повлекува, да. И они исто ВГСК флага у прва лига и после заедно продолжуваме со нив у репрезентација. Ми спомна нешто за Тоше Проевски. Многу ми на беа изненадени од каде кај нашата мега звезда, љубов кон одбојката. Па еве ти ке ни објасниш. Па вака, јас со неговиот чичко Стеван Ацевски играме заедно у Скопје, он беше одбојкар, играме заедно у втора лига и љубовта му ја пренесе неговиот чичко према одбојката. Затоа значи, инаку многу ми на бев изненадени, велев, да. Ајде другарите од Крушево. Не, неговиот чичко беше сониз, исто меѓутоа во семејството имал да, човек што тетен од бекар беше, играше во втора лига заедно со мене и од таму му е љубовта према двојката. Е сега за Скопје кажавме, кажав и за тие надпревари со ВГСК, кажавме за Трифунович кој подоцна ке... И Митиш кој слушно, с двајцата ќе станат да. Супер. Играчи и репрезентативци. И сега, кој беше решавачкиот момент и да се најдеш во Вардар, дојде во еден период кога Вардар имаше силна екипа, од каде сега толку храброст кај тебе, Вардар шампион, со толку познати, афирмирани одбојкари, ти дојдеш од Скопје, млад и сега чувствуваш дека ќе избориш место во првата постава. Што беше тоа така што те заголица? Па, вака се, значи, као што рековте, самата моја конституција, височина и квалитети кои ги имав, Вардар имаше потреба од ваков играч ко мене. Значи, ја играв средњак, среден блокер, пуцач. У тоа време... Само да кажеме колку си висок? 197. У тоа да. Време таа беше висина една од најголемите висини што постојат у репрезентација, да кажем. Еден Лозачи беше 2 метра, кој беше врхунски играч. И мислам дека на Вардар у тој момент му требаше баш играч ко мене, зашто они немаа средњак таков. А цела концепција одбојка се заснива баш се врти околу тој центар, околу централниот играч. Значи треба добар техничар, добар централен играч и 50% од екипата да може да комплетираш. Да го храни, он влече, овие другите комбинираат. Да бомбардира. Да бомбардира, зашо ако не повлечат на време, не им оставаш просто за играње. Е, сега, бе приметен од стручниот штаб, кој у тоа време го водеше Таке Джиков. Ме зема една година кај нив да тренирам. Тренирав упорно, свано. У тој дел многу работеме со Джиков. Мојата висина, мојата упорност, мојата работа ми обезбеди место у Вардар и место у екипа. Тоа беше 76-та, 77-та, таа сезона ти повеќе да. Тренираше и се подготвуваше да не, станеш. И играше, да? Да, играв 76-та. Кои беа твоите дебитански надпревари, подсети се, во Вардар и во првата лига? Па, таа сезона Вардар кој освои титула, наредна сезона 76-77 ја бев веќе у Вардар и почнував да ја путувам и да играм со првата екипа. Пошто стварно беше конкуренцијата многу силна, многу јака. Вардар имаше во тоа време изузетно квалитетни играчи. Кажувам уште еднаш дека благодарејќи на
на играчите, кај што бев многу добро примен и од тренерот и од играчите, тоа се однесува на Таки Джиков, на Трифуновски, на Богоевски, на Љупчо Зафировски, на Васко Кузмановски, тие, мислам, сите добро ме примија, ја почнам полека-полека да си го изборувам своето место у екипа. И во тој период Вардар имаше, се сеќавам, неколку така многу интересни средби, полно гледалиште, дури во Југославија се чуде ако ќе прочитаа во весник, гледачи 3000, 3500 и сите се прашува што е ова. Меѓутоа да кажеме дека имаше традиција. Например, година две пред тоа ние бевме организатори на групата од Европското првенство во одбојка. Тука играше Југославија, а капитен беше Богоевски. И тука веќе народот беше загреан за одбојката и ова беше само допалување на тој фитил која Вардар ја освои шампионската титула и кога веќе сите очекува Вардар и натаму да гази и да биде шампион. Па вака сега ќе викам, значи наредна година кога Вардар освои титулата, фактички мојата мечка одлучуваше за кој многу ми допринесе и ме афирмира кој играч и овако беше утакмицата со Младост Монтер. Тоа беше една страшна утакмица кај што се играше пред преполна сала у Кале. Мислам дека имаше 3500 надвор и 3000 може да имаше надвор гледачи што чека да влезат. И Вардар у тој момент губеше 2-0 у сетови. Ја не бев у поста. На 2-0 мене тренеров Таки Джиков ми рече ајде влез да играш. И а со ти мојто... си мислиш што? Изгоревме вода 2-0, што ќе играм се? И у тоа ја влагам на 2-0, али ние уште за време на тренинзи бевме страшен тандем со Богоевски, зашто многу добро ме ногеше, уигра, ме читаше. Фактички, техничар кој знае да, и тоа е многу тешко, кој знае да прочита таков тип на играч. И он почна да ме форсира мене у напад, почнавме да добиваме поени и така почна цела екипа да игра поред мене. Она стварно сите сме заслужени за таа победа. За игра и гледачите на трибините. За игра на овие останати играчи што вакво. И така утакмицата од 2-0 ја преокренавме у 3-2. Ја добивме 3-2 што се покажа мислам како добар потез на тренерот. А Младост беше екипа со традиција, не знам колку титули има освоено. И со меѓународно искуство беа. Е, сега еден интересен момент го спомна Владо Богоевски, кога разговара со Владо и кога ми кажуваше за тебе, ми вели, во секој момент знаев каде е на теренот. Вика, и со грб да бидам свртен, ја знам каде да ја пласирам топката, Србиновски ќе ја пречека и ќе ја реализира акцијата докрај. Па, види, што беше тоа? Дали па, вака се читавте или имаше нешто така, некој спој меѓу па, вас двајца? Не, очигледно дека квалитет е упрашање. Ја ќе ви кажам еден податок на репрезентација на припреми кај што бевме. И овој тренеров толку беше упорен селекторов Драго Томич, што ни даја една задача заедно со Богоевски и му рече на Богоевски, вика, иди ти на 10 метра таму, ќе заснеш ван терен, а ти, вика, Србиновски, ке рипаш у вазу да видам дали ќе те погоди. И тоа, вика, ке седнеш, не стоечки. За стоечки немаше проблем. Ситуација седеш. И овој даде, и овој не промаше. Владо точно знае како да, со која брзина, како да... Вика, со 10-11 ги промаше. Да. Нема бе промаше. Ние бе, тоа беше познат тандем, позната југословенска игра, која се наметнуеше, зашо... После ќе кажеме за нашава генерација која наметна така брза игра со комбинации па, со вакво. Па може сега да кажеш а, за може тоа. Може и сега. Да. Па вака сега. Значи, моето учество у репрезентација почна 78 година. Значи, ја 76 за две години више влегов у А-селекција на Југославија. Ова А-селекција на Југославија, значи, настана 77 југословенска одбојка доживеа дебакал у Финска. На Европско првенство. И тоа е за селектор доаѓа Драго Томич, доктор по одбојка, и не собира, он зема 3/4 играчи од таа екипа, го зема Богоевски, го зема Тасевски, Лозанчич и Травица, мислам дека беше од тие.
И други е, нас што не собира на припреми, сите не вика прва, друга, трета. Сега се појавуваме, се појавува Митич, Трифунович, се појавувам ја, се појавува Раде Малевич, се појавуваат нови играчи кои прв пат играат. И тој микс се успостави дека правата екипа која треба наредните 4-5-6 години да го каже своето у европска и светска одбојка. Во вистинско време, да. Што велиме во вистински час, прави луѓе, да. Беа одбрани вистински да. Луѓе. И почињаме, значи, 78 со квалификации за европско првенство у Градачац, у Босна. Таму бевме први, се квалификуваме 79 за европско првенство. В 79-та година игравме првенство, бевме трети со Вардар тогаш таа година. 78-79-та, 79-та која завршиве припремиве, ние почињаме да се спремаме за, имаме доста јака програма тогаш, се спремаме за Балканијада у Румунија, кај што бевме втори, ни дојдоа медитерански игри у Сприт, да. Кај што учесува 14 тоа е селекции од цел Медитеран. Тоа е некое ко мини европско првенство кај што земавме злато ние. Да, бидејќи играа силни репрезентации тука, Италија, Франција, да, Шпанија, сите игра, Бугарија, сите. Да, Бугарија. Грчка игра, бевме први, земавме злато и тоа беше септември месец и у ноември ни доаѓа европско првенство у Париз. Кај што бевме трети, а мислам дека не ја, него цела генерација жали што не земавме златна медала тогаш. Е, има еден интересен момент, французите беа многу запалени тие и затоа го зема Европското првенство да го организираат, очекува златен медал, ако не златен, барем еден од трите медали, но се случи... Барем за французите чудо, тие беа поразени од репрезентацијата на поранешна Југославија и тоа во еден амбиент што го создадоа 10.000 гледачи, навивачи за триколорите, но селекцијата во која што беа Србировски, во која што беше Тасевски, Богоевски, успеа да ги собара. Па, вака се, значи, ја би почнал тоа европско првенство се фактички темел на цела југословенска одбојка и на денешна одбојка која ја игра Србија. Ние бевме у група со Русија, со Грчка и со Мађарска. А поените од група се пренесува у вториот круг. И сега играме со Русија, губиме 3-2 и тоа губиме несрекно. Мислам дека тука така требало да биде, можда поискусен тренер да водеше да направише една измена која ќе значише, може ќе добиеме, може немаше, али таа утакмица да добиеме ќе бевме европски првци. Значи 3-2 и тоа 5-7 го губиме 15-13. Таа не се играше во Париз. Не, у Нант. Во Нант се играше. И како изгледаше тој надпревар? Па ја да ви кажам, тој надпревар беше неколку пати прекидуван. Русиве се испокара меѓу себе, тој контра чуен играч отиде сублекувална, па тренери трча по него, па други да играчи вратат. Да го вратат. После утакмица они љубеа паркет и плача. Прпа да ги видиме Русиве да љубат паркет и плачат. После таа утакмица Русиве све тепа по трибуна, не можеше никој сед да им земе. И ние после тепаме и Грчка и Чешка и се селиме у Париз да играме за медаља. Наши противници у тоа време, значи, у група, ја тепаме Чешка 3-1 со нив и следна утакмица ни доаѓаат французи, кај што директен дуел одлучува за медал кој ќе земе. Французиве у таа година, они има припреми, не играа лигата им беше откажана, само значи, да се подготви репрезентација. Да се подготви, значи, со фамилија идеа, све најболји турнири игра, најболји припреми, све да се припремат. За да земат една од медала, како би нормално оправдале цела организација. Пиер Кубертен се играше сала. Тачно, значи, на 11. ноември се играше, па имаше преко 10.000 публика.
И ние уште на загревање имаме тој Трифунович што играше во ВГСК, он страшно пуцаше пенали. Една лопта удри јако и како е удри он јако, таа отиде до плафон и настана штама у сала. Почна како почна утакмицата, за 40 минути беше 3-0 за нас, во кој Французија само 25 поена ни освоија. И ние 3-0 ги добивме нив, обезбедивме броза, они остана 2 сата си седе на терен, не знаеа што им се случи. Као да никад не играа одбојка, као никад да не биле на припреми, као никад. После ние тоа си ги тепавме Италија и на крају Поиска за броза, пошто Полјаци беа олимпијски победници, од нив изгубивме и освоивме бронзан медал у Париз, кој ни даде директно учество на Олимпијски игри у Москва, бидејќи Полјаците као олимпијски победници идеа директно, Русија као домашини, а ние Југославија отидовме као првенци на Европа. Као европска да. Екипа од европското да. Првенство. Бидејќи овие две, првата и втората, веќе има обезбедено пласман Русите нормално, поточно Советскиот сојуз тогаш, и Полјаците како олимпијски шампиони од Монтреал 76-та година директно учествува на Олимпијадата. Покрај тоа европско првенство, таа 79-та која беше за тебе и за твојата кариера мощна впечатлива, беа и Медитеранските игри. Спомнавме нешто за нив на брзина, меѓутоа имаше една специфична атмосфера таму. Се играше во Сплит, далматинците се познати по своето навивање и салата кога играше Југославија секогаш беше полна. Па вака, ја би кажал, значи, медитерански игри у Сплит, какво значење има и колко беа, кој ниво го има, ги отвори тогашниот претседател Јосип Броз Тито ги отвори. Да. На тие медитерански игри учествува... Ако се сеќаваш, дојде во маршалска униформа. Маршалска, тачно. Да. Учествува, да кажеме, 14 држави од цел регион. Да кажеме, од овие, можда ќе се сетат постариве од бивши спортисти кои учествува на тие медитерански игри, да кажеме, Ненад Стекич учествуеше, Слободан Качар учествуеше... Аце Русевски, Аце Русевски исто така, да. Бокс, со Олива, Шаман Олива Сейн побегна. Учествуеше, така. Борут Петрич учествуеше, овие од играчи Шестич, Слишковиќ, па овие Андрок, него, сите играчи кошаркариве. Мислам, беше Борут Петри чисто пливачот. Беше да, тоа, како да кажам, сплет на светски рекордери, европски рекордери, олимпијски... Познати имиња. Да, познати имиња, да. Светот на спорта. Така да, тоа е едно врвно надпреварување беше у тоа време. Кој надпревар од тие медитерански игри, вака ти останал во... Па видете, мене, ние тие, пошто стварно бевме врв у одбојка у тоа време, освоивме злато, сите утакмици ги добивме без многу големо оптеретување, али мене ми остана една друга ситуација од тие медитерански игри усеќавање. Дојде го и медалот. Да, еве го, да. Ово е медалот, да. Медитеранските игри во Сплит. Дојде еден... За тие што не веруваат, да видам. Да видам. Дојде еден од Емирати, мислам, човек и вика, кој кошта да купам оваа цела репрезентација, топтан да не купи сите, имам и таква понуда. Така да, сите овие што учествуваа, Бугари, Грци, Италијани, Француз, мислам, без проблем ги освоиме, се прошетаме на тие медитерански игри. Значи, лесно минавте до златото и еве го златото се уште стои таму во што викам, твојата ризница од трофеи. Е, сега дојде и Олимпијадата во Москва 80-та година. Тука ми се чини дека испуштивме шанса, а мора да кажеме дека југословенскиот состав всушност беше македонски. Бевте тројце играчи и плюс тренер. Тренер и доктор. И докторот на екипа беше. И доктор. Пет македонци бевме у цела експедиција од Дакар. И не можевме ли тука да дојдеме до некој медал? Па вака се, олимпијските... Бевте во полет, бевте уиграни. Го кажа она, нешто ново воведовте во одбојката, тамо некои нови тактички варијанти со кои што ги изненадувавте противниците овде.
Па вака, не значи, се случи тоа. Вистината се за тие Олимписки игри се дозна после 20 и нешто години, да кажеме. Ние на Олимпијада бевме у група со Поиска, Румунија и Бразил и Либија. И од тие утакмици требаше Полјаци беа реално, да кажеме, тука по квалитет. Румуниве требаше да ги добиеме за да влеземе меѓу први две екипи кои ќе укрстуваат за медал. Али едини од кои се плаши у тој момент Русите беа Југославија. Значи не се плаши они ни од Поиска, ни од Бугарија, ни од Бразил, ни кој од... Кој да влезе од групата да наша, само да не е само Југославија. Да не е Југославија. Таа утакмица ние со Румунија ја губевме средна разлика 3-1. Мислам дека судијата толку не украде, толку не можеме да добиеме, така да... А судеше дозна... Русин, така? Да, Русин судеше. Ја дознавме после 20 години од тој судија, кој му, на нашиот селектор, кој беше тогаш Лазар Грзданович, му рече Лазовика, таа утакмица да играте 100 пути, 100 пути ќе изгубите. Таков налог имаше, таква директива, имаше да... Од источниот блок, да, 4 во завршницата. Да не влезе Југославија. Зашто ако влезе Југославија, ние можеме да ги тепаме Русиве и да станеме олимписки победници. Али они уште у старт не елиминира. После тоа ние од 5-то до 8-то место ја тепавме Куба 3-2 и за 5-то и 6-то место од Бразил изгубивме 3-2, кој претходно го тепавме у група. Во групата, да. Да. И тоа беше наш успех. Значи една утакмица или два поена не делеа нас од медал, кај што ние не можеме да влијаеме. Никако не можеме да утичеме. Они кузнеи правеа, све беше тоа поврзано, све скоцкано кој што треба да Русија видат. И на крај резултат беше Русија први, Бугариве беа втори, Полјаците беа трети. Ние Бугарите пред Олимпијада три пути ги тепаме по 3-0 на турнири. Да, а они земаат сребро. Тоа беше све по директива скоцкано, така да не можеме тука ништо да направиме. Значи тука се причините во навод, да кажеме, за кисот на репрезентација. Значи не е ни генерација, не е ни лоша игра, не е ништо, него одбојка е таков спорт да добиеме Румунија 3-1, после укрстуваме за злато или за сребро или за броза, ќе земеме сигурно медала, ќе земеме. Добро. Продолжуваме натаму со репрезентативните настапи. Има уште, да. Да, кажи. Идеме за... после тоа следи Балканијада у ново место. Значи, после ова 80-та година следи Балканијада у ново место, кај што Југославија прв пат исто освоја златен медал. И тоа на таа Балканијада у ново место сите резултати беа потребни за нас. Мислам, тогу бевме супериорни и јаки да... Немаше шанса некој да се спротивстави. Ние исто на турнири, да кажеме, пет најачи турнири у Белгија, у Куба, кај што игравме, у Трофеј Загреб, у Софија, у Бугарија, ги освоивме. Значи, имавме страшна игра, реков, спој на млади искусни, на младост и искусни играчи, со многу комбинаторика, многу брза игра, прецизна игра и се знаеше кој што како е во репрезентација. Све си беше поставено кој што треба. И значи таму го освои златниот медал, да. Еве го тој медал е, да, тука е од Балканијадата, да, во, да, ново место. Да, ово е прв медал на Балкански игри. Пред тоа имам и сребро и бронза, овакво ама злато, да. Не. Дека бугарите и романците беа, да, тие, да, што триумфираа најчесто. Да. Они беа бугари и румуни беа на Балканијадата. Па долго време беа пред репрезентацијата на Југославија, да, на тие меѓународни. Па еве ќе ви кажам, во тоа време играше и Златанов. Симу сега исто подо, и Златанов беше играч број 1 во светот. Он играше исто на Балканијада. Значи, Бугарија и Румунија доаѓа со најсилни состави. Да, нема подценување дали не, не, Балканијада или Европа, сиде репрезентација. Сиде репрезентација, готово. И кога беше твојот крај на репрезентативните настапи? Па после тоа 81-ва ние отидовме на уште едно европско првенство кое беше неуспешно за нас од причини, мислам дека беше лошо организирано и се промениа и тренери, се промениа и генерации, тоа беше у Бугарија, у Варна, кај што исто една утакмица не ни даде да дојдеме до финал, исто против Румунија,
I, znači, posle 4 години ја имам изиграно тачно 105 утакмици за Југословенска репрезентација, 4 години играв за неа стандардно, континуирано. Значи, 82-а ја мојата репрезентативна кариера завршува. 82-а година. 81-а, 2-а, значи завршуваш како репрезентативец на Порарешна да. Југославија. Идам у војска и така. Одиш во војска, после одиш во странство и сега пред да одиш во странство се враќаме повторно на Вардар, затоа што Вардар исто, иако не беше шампион на Југославија по на 76-та, имаше добри резултати во првата лига, а во 79-та ми се чини го освои купот, па се враќаме сега на тие 3 години, вака да не подсетиш, за младост Монтер го кажа оној напрева, од 2-0, 3-2. Купот на Југославија се играше 79-та, организатори бевме ние, Вардар. Од Скопје, на кој чесува ВГСК, Рибница и Партизан. И трите утакмици ги добивме со 2 изгубени сета. Од таа генерација што го освоива купот, бевме ние тројцата стандарни репрезентативци, значи Богоевски, Тасевски и ја. Беше дел од екипа, овие беа сите, другите беа помлади играчи кои игра. Тренери беше Трифе, заедно со Богоевски, они ја водеа тогаш екипата. И без проблем го освоивме купот. Е сега, у тие 3 години, значи, после освојување на купот, Владимир Богоевски иде у странство и остануваме, значи, ја и Тасевски и други играчи веќе што си доаѓа, али Вардар носто беше у тие, да кажеме, 3-4-5 години, носто беше трети, четврти, втори, така. Да, во врвот на и мислам Јогословенската одбој. Да, мислам дека, не мислам дека сум сигурен, да имавме малце боља организација у клубот и да се и да работевме боље на поле на ОБК, мислам дека Варда требаше да има макар уште една-две шампионски титули. Затоа што стварно како генерација го заслужуваме, како Вардарова генерација зборам. За која година мислиш? Па во 70-те, која освои шампионска титула, 75-та, 76-та, 76-та, 77-та, 78-та, 79-та, 80-та, во тој период, треба би бар три пати да бидеме првачи. Три надпреварувачки сезони, мислиш дека се испуштени уште една титула барем, државен шампион. Тачно. Тоа 100% нема зашто. Сепак беше купот во кој што супериорно ги... Не, се покаже дека ние можеме да осваиваме титули. Само сега да не нафлагаме зашто, како, што би било, кој би било, али по квалитет на играчи, зборам по квалитет на играчи, не зборам по други фактори, требаше да освоиме. Кажам дека мојот добар другар пријател Горан Стабиновски и како го викаме на Галено Панта е дел од две невероватни генерации во одбојкарскиот спорт. Тој даде во Вардар кога екипата стана шампион на Југославија и стана дел од екипата која го постигна и најголемиот успех во историјата на Југословенската одбојка во тој момент, беше четвртак квалификуван и пласиран во купот на шампионите во далечната 77 година во финското градче Пиек Самаки. Панта беше и дел од екипата на Југословенската репрезентација која го постигна и или го повтори најголемиот успех од 1979 година од Европското првенство во Париз. И морам да кажам за Панта како играч дека беше како да споредам во кошарката кога ќе речеме дека некој бил најдобар шести играч, Панта беше можеби најдобар седми играч во Југославија и во таа генерација затоа што беше дел од сегмент на играта каде што блокот во тие моменти
е дел од играта која прави директни поени и беше Панта баш во тие во тој сегмент еден од најдобрите играчи не само во Југославија туку и во Европа во тој момент и тоа го покажа на неколку званични такмичења и тоа беше дел тој беше дел од екипата која во своји првото место на балканските игри беше дел од екипата која беше трета во Европа и учесник и дел од екипата која достојно да репрезентираше Југославија на Олимписките игри во Москва. Морам да кажам дека Панта беше и еден од важните играчи не само во играта, туку беше важен играч затоа што беше Панта радост на екипата. Панта е играч и човек кој во секој момент знае да се нашали, да направи шега и да кажува најдобро вицеви. После големи напори и тренинзи, какви што имавме ми во тоа време, од 5 до 6 часови дневно, Панта беше тој кој не развеселуваше и кој све тераше на шала. Ми дури во некој моменти кога бевме толку нервозни, тензијата беше на такво ниво, да бевме многу напнати, Панта беше тој кој не релаксираше и ја тераше таа негативна енергија, претвараше во позитивна. И затоа морам да кажам дека Панта е играч кој беше таков калибар да е необходен на една екипа за да постигне врхунски резултати. И е сигурно дел од генерацијата која ги постигна и кој е заслужен од таа брилјантна генерација на југословенската одбојка кој ги постигна тие големи резултати во тие години. Ти требаше да добиеш и сам некој до душе да ти обезбеда, сам да си го платиш, како беше па, нешто се... имаше околу тоа, се сеќавам. Сите врхунски спортисти заслужи добија станови тоа време, требаше ја да добијам. Па добро, ја потекнам ја таква фамилија да немаше кој да ме бутка многу животот. На крај, после моја играње од Белгија, јас се вратив и Вардар ми понуди да играм за нив, ја викам, добро, ќе играм за вас, али дај да го решам ставено да прачете, го купам, не да ми го дадете, што не ми давате, не ми давате. За разлика од други спортисти, не зборам за овие врхунски, дека овие што не беа врхунски зема по разни канали. И која играв една полусезона, која видов дека нема ништо тоа, прекинав. Која година прекина со настапите во Вардар? Па 86-87. Е, сега остануваме должни на гледачите да кажеме како се одвиваше твојот одбојкарски живот од како замина во Вардар и од како ја напушти репрезентацијата. Замина во здравство. Да, бака, значи, после репрезентација ја отидов у војска. Директно од Европско првенство отидов у војска, едно служење на војниот рок. После тоа, после ослужување на војниот рок... Во војска имаше бенефиција дека спортистите беа вака привилегирани, па, имаше и се армиски првенство. Имаше, да, имаше. Уште предусвоивме така, све армиско први бевме наградно нешто, и војска беше војска и така. Мораш да се служи, што, да кажем, у денешно време, ќе има еден континуитет. Да. После во ослужување на војниот рок отидов у Белгија да играме заедно со Владимир Богоевски у екипа Херенталс. Бевме четврти у Белгијска лига. После тоа отидов у Италија, играв една сезона. После тоа се вратив у Вардар, имав договор на две години. Го прекинав договорот, се вратив у Вардар од овие причини и добив тогаш и син и вика, мај, ке останам у Скопје, и бизнес имав исто, ке останам у Скопје, не се враќам овакво, али кога видов дека нема ништо таа прича, се ориентирав на фамилија, на бизнес. И сега вака интересно би било да се посетиш на некое доживување, на некој деталј и од Вардар, и од репрезентацијата, може би од игрите во Белгија, Италија и така. Па тоа има, да кажеме, многу за посетување. Еве за Вардар една утакмица која е, ајде, така многу специфична, пошто одбека се играше до 15 у тоа време, ние со екипата Рибница од Краљево губевме 14-1 у пети сет. И публика почна да сиде и ние сиде викаме, седете, ќе биде све уреду и ги добивме 16-14 на крај. Јовие кога не верува. Да. Зошто одбека е таков спорт, ако ги трде, не застанува.
Чекај се, а не ми е јасно, од 14... Еден, тачно, тачно, да. Значи, вие да. Во серија освоивте 15 поени, за да стигнете до 16 тачно. И два разлика и да два. Има, а тие ниту еден. Тачно така. Па на што изгледаше тоа, како? Е, па, ви тргне или пак тие е, па, не може ко, да се... Ко французи у Париси, у коче луѓето. Не може да игра. А од овие настапи репетативни, мислам, има долго случаи, многу детали. Ја можам мене најголемо овакво, најголем впечаток ми остави што бевме стварно сите добра генерација, бевме добри другари, врхунски одбојкари бевме и знаеме да се дружиме. Еве ќе кажам за Куп Софија играме. Играме тројца у постава, значи играме ја, Богоевски, Тасевски и сега викаме играме сите за Македонија. Денеска викаме сите сме македонци. И играше Боро Јовиќ, играше Лозач, не е ни битно. И ние 3-0 ги тепаме бугарите у Софија и се зезаме. Викаме, сеја играте вие по наши скрипти, по македонски скрипти, да ви учиме како си играот бека, како овако. Такви детали имаше еден куп, мислам, изваредно дружење и овие сите. Данас, вика, денеска играме за Македонија и тоа е тоа. Нема што. А некој вака доживување од патувањата, некоја случка? Па имаше, да кажеме, доживување од со селектор Лазар Грузданович, он имаше страф од авион. И стално ќе се напиеше по една-две чаши виски и да кажеме, ја, тука Богоевски, овие другиве. Викаме, Лазо, шта се боиш? Викам, никош не си паѓал со авион, викам, не е толку страшно ова, она. Имаше, значи, бевме стварно една интелигентна и духовита и дружелюбива генерација, така да имам многу настани кои, мислам, пред себе го истакнал тоа дека бевме страшни другари, бевме генерацијски поврзани и имаме големо поштовање меѓу себе. Таму од овие материјали што ги донесе, гледам еден текст, еве и гледачите ќе го видат сега. Си ги добил јапонците. Да. И малку во шега, кога ја гледав на сликата, вика се, Србиновски ги добива јапонците, а Богоевски на слика. Аха, па видете, вака се, тоа што они губеа исто 2-0, и со моето флагање, ние ги добивме 3-2. И пак тој е тој тандем кој проработи, кој ја покрена цела репутација. Да кажем, има исто други наслови, со вие, со французи, со галски петлови, Србиновски смирио галски петлови. Има еден куп настани и доживувања такви да сега ја у овој момент на толку одиграни утакмици треба да прошувам малце. Али знам дека бевме врв у европска и светска одбојка. Добро, бевте миленици на спортската публика во Македонија, меѓутоа не можам да се сетам, ти спортист на Македонија не беше. Па ја бев неколку... Беше меѓу мислам... тие 10 мината, меѓутоа за спортист на Македонија од одбојкарите Богоевски беше најмногу прогласуван. Па не знам, не можам да кажам, може да сум бил. Знам на спортското шо варто да сум бил неколку пути. Пошто за спортист на Македонија не може да се сетам, не сеќам. Знам дека 13. ноемврска награда имаме добиено. Знам дека сум великан на спортско друштво Вардар овде. Великан на Македонски олимпски комитет. Значи да, сите титули, овој да. Трофеј што така. Се доделува на великаните. Сите титули што може да ги собере врхунски спортист од државата ги имаме сите тројца репрезентативци. Кои играле за југословенска репрезентација и за Вардар и така. Дали не чувствуваш дека еве и ти и Богоевски некако рано се оделивте од одбојката, имавте уште многу да покажете и да дадете? Па као играчи, ја мислам, ја го кажав мојот разлог за зашто прекинав ја да играм. Богоевски, он исто таа година беше у Вардар, мотивите негови не ги знам, али мислам дека за нашиот пут, зашто ние не игравме подугачко, зашто после не се инволвиравме у одбојка, тоа треба да се праша други, не ние. Значи, причината е пак некој недоразбирање. Не сме причината, ние да, поштено свесно работиме. Да.
односи тогаш и така. Е, сега да се вратиме малку на времето денешно, еве низ Македонија се градат сали, дали тоа влева оптимизамот и одбојката наша ќе пркне, ќе се врати горе-долу на позициите некогаш што ги имаше? Па, знаете како, салите се само една ставка, еден елемент од да се дојде да се игра одбојка. Сега, ја не сакам многу да коментирам за овакво, али знам како функционираат сите нормални земји кои имаат врхунска одбека. За да се има врхунска одбека, треба да имаш и врхунски сојуз, треба да имаш врхунски екипи, за да дојеш до тие сали. И организација во самите екипи. Да, сојуз екипи све ќе организираат, они со тие нивни школи, со базата ќе се ја постават. Ние салите е супер што ги имаме. Не е проблем, него ја немаме таа мрежа на кај што може да ја направиме базата. Значи ние не можеме да дојдеме до база. Ние имаме може да сали, али немаме база. Имаме 100 сали, а 10 одбекари. Не достигаат многу коцкички за да се исполни мозаик. Да. Тебе јас би додал на пример тренери. Потоа усовршување на тренерите, па финансиите кои се рак рана на сите спортски клубови во нашата држава, едноставно не може да екзистират. Најдеш добар клуб, оди спонзорот, тоне. Па, е, тоа не е добро. Ја вака мислам, значи, треба пуно организации да се прашат, уште еднаш кажам, не сакам да бидам критички насрен, али сите треба да се прашат зашто, да кажеме, Богоевски, Тасевски, ја, Трифуновски, не сме у одбојка, не е битно на кој начин не сме у одбојка. Значи, ја уште еднаш тврдам дека ние не сме у одбојка затоа што другите така сакаат, не затоа што ние сакаме така. Србиновски, не можам да го завршам разговорот, да не споменеме нешто, ми се чини дека го испуштивме тоа, мошне, битно е. Ти заигра во Вардар, откако Вардар стана шампион, да. И играше во купот на европските шампиони. Лига шампиони, да. Вардар влезе во четворката и играше во PXM Маки во Финска. Е, сега, малку да ни кажеш за тие надпревари од европскиот куп. Па, вака, значи, Вардар со стануење на со освоение на шампионска титула, он доби право да игра у Лига шампиони. Му падна белгиска екипа, ги елиминира. Ни падна, тоа е екипа од PXM Маки, таа елиминиравме и отидовме у PXM Маки. Е, сега, отидовме у PXM Маки со две појачања, Грбич и Лукач. И сега, јако млад играч, бев меѓу 12, играв дел од тоа првенство, али тамо бевме четврти, од 4 екипи бевме четврти, 3-2 изгубивме од ЦСКА Софија, беа Румуни, беа Руси. И ЦСКА од Москва. ЦСКА Москва беше, да, Динамо Букуреш и ЦСКА Софија. Плюс романците и 3-2 изгубивме за трето место од Бугариве. Али е, ви кажа, значи, отидовме Вардар, комплетен состав, плюс од двојца врхунски ратици, таткова на Ваня Грбич, Мишо Грбич, сега починат, и Ласло Лукач. Така да, у таа конкуренција, да бидеш ти меѓу 12, е стварно голем успех, а и да си четврти у Лига шампиони, значи тоа не е такмиче, некој е ЦЕФ или некој друго, тоа е Лига шампиони, кај што игра врвот на Европскот бека. Тој, јас со, да кажеме, 20 години тогаш имав кој игра финале на Лига шампиони. Викаш камо да се врати тоа време, па некоја наша екипа. Да, на 23 години освоивме бронза во Франција, на 24 години на Олимпијада. Мислам, најубави години. Затоа ќе кажам, оваа генерација и генерацијата на Вардар, и генерацијата на југословенска репрезентација, мислам дека може многу поише да освоја трофеи него што освоја. И уште едно ќе потенцирам, кое е многу битно, а и вие сами го кажате. Значи, ние бевме тројца у репрезентација. Таки Джиков беше тренер. Доктор имавме. Ипак, тоа се 5 члена кои идат на Олимпијада.
И мислам дека македонскава одбојка ги удри темелите и базата на југословенска одбојка, кои денеска играат Србиве, кои се нонстоп меѓу први три у свет. Се уште екзистираат на тоа што на тогаш беше поставено. Да, они го наставија тоа ние што го почнавме. За разлика од Македонија, да. Околно што Боричич еве 20-ти на години. Они направија сојуз, они се собраа Боричич и Голијанин, да. Ке правиме одбојка, ке правиме. Се собра Боричич и Голијанин од Звезда, од Партизан, правиме, еве ги стират. Ние овде не можеме да направиме така. Па видете, ние... Тасевски, Боговевски, Србиновски, па да, Јанков... Али треба да го прашате Савет, зашто ние не сме у Савет? Да кажеме, не зборам конкретно да напагаме луѓе од Савет, него председателите на Савет, ние не би одбојкар. И сега не можеме ние вака на два коридора различно летаме, а да правиме муаве, да, не може. Значи, тоа е основната причина што овакво. Иначе, по знаење, по мог, по контакти, по организација, по ова, ние сме, да кажеме, би го направиле, ако не би биле, сигурно, нон-стоп на Европски првенства биле, нон-стоп, мислам, пошто Македонија има подебе. За податок, едно време имавме и 4 екипи у Прва Лига. Значи, не сме ние генерација, не сме ние народ кој не знае да игра одбека. Ние сме народ кој много знае да игра. Концентрирано тука во Вардар и не. Много знае да игра, много дал и Вардар како екипа много дал за Македонија. Репрезентација ние како македонци много сме дале за таа јгословенска одбека, али понатамошните текои ги водат други луѓе и затоа е тоа така. И затоа се тие сави што ги викате, тоа е више друга прича и друга шема. Да. Ти спомна 4 прволигаши, па да ги кажеме дека покрај Вардар и Работнички од Скопје играше во првата лига. Струмица и Борец. А исто така Струмица и Борец. И иста година. Велес, да. 4 прволигаши во... Од 12 една, во една силна лига, затоа што самиот податок што ги постигнуваше тие резултати југословенската репрезентација, говори колку била силна конкуренцијата во првата лига. Пред крај да напоменам, пошто мислам дека треба се споменат тие луѓе, би ги споменал од Вардар, стварно кои ми се драги луѓе и со кои денеска комуницирам и кои ги почитам, кои биле стварно врховски играчи, много дале. Тоа е Богоевски, тоа е Тасевски, тоа е Трифун Трифуновски, тоа е Миле Петковски, Љупчо Зафировски, Васко Докузовски, Јанков после доаѓа. Тие се сите луѓе, мислам, кои стварно многу даве за македонска одбојка и пошироко. Од репрезентативни играчи, кои исто така сакам да ги споменам, кои се... Они се денеска исто сегде се у свет тренери котираат многу високо. Значи, ние тројца што бевме у репрезентација, после доаѓа Травица, доаѓа еден Митич, Трифунович, Боројович, доаѓа Лозанчич, доаѓа Баланџич, Раде Малевич, кој е селектор на Хрватска. Тоа се од играчи кои сакам, пошто треба да се знае со кого ние сме играли и како сме се дружеве. Исто така, да, ја сакам да... се уште се имиња во одбојкарска сфера. Сакам да напомнам дека мене, као играч, и моите исто другари кои спирале заедно, не тренирале врхунски играчи, да кажеме, врхунски тренери за трените. Значи, мене ме тренирал еден Таки Джиков, ме тренирал еден Власлав Бучински, кај што ја највише научи фотбојка да играм. Поляк. Поляко, да, и Војче Синадидовски. И Трифун Трифуновски, и он ми беше исто тренер кога го освоивме купот. У репрезентација ме тренираше Драго Томич, ме тренираше Лаза Грозданович, ме тренираше Рибарич. Така да ние цело време, ја и моја генерација околу мене, сме биле окружени... Во искусни раце. Во искусни раце, со врхунски стручњаци, со врхунски играчи околу себе. Затоа ги споменам овие да се знае кој со кого играл. Ја викам, кој, да. Ја стално викам овие малци да смене. Треба да се најдеш на право место, со права генерација, у право време да направиш успех. Ти можеш да играш и 10 години, али да немаш околу тебе пратечи овие елементи кои ќе ти донесат во шега, рече пред да ја снимам емисијата, дојде моментот на вистината. Да. Што мислеше на тоа? Ова да го кажеш. Па, што е вистината? Па вистината е ова сега што ви ја кажа. Значи, ние кој генерација сме се нашле
на права генерација, на право место, сме ја погодиле, да кажеме, правата игра, правото дружење, правите тренинзи, правите путовања и сме дошле до конепсација, до резултати. Исто и у Вардар. У Вардар требаше само да трае подугачко малце. Некој го прекина. Е, добро. Прекина и твојата кариера во приватниот живот, Србиновскиот, како прекина со одбојката, со што друго се занимаваше? Па вака, јас сум пред... Кога прекинав кариерата, нормално дека соженив, имам син Стефан и керка Ива, кои студираат... Син ми е исто завршио не магистар и керка ми се ќе магистрира. Они ми се најгоја инвестиција. Се занимавам со приватен бизнес, со прехрана работе доста. Да. Дуго години и мислам, пошто све више станува напорно, моментално овие две години работам кај мене со понизок интензитет кај мене у фирма, али не се оптеретувам многу. Добро, а синот и ќерката не ги влечеше вака? Не, они... Бојката и спортот? Син ми почна спорт да тренира кошарка, али жена ми вика не, ке иде на школа и така. Они студира и завршија в Италија, у Милано и поише се на школа. Мислам дека и у денешно време и паметно направија. Добро, можам да заклучам дека ти... Сепак, иако рано ја напуштија од бојката, си задоволен од она што го даде. По до 30 години прекинав. Од деновите минати на одбојкарскиот терен и токму тие резултати, тие постигнувања, тие настапи за Вардар, за репрезентацијата, те доведоа и до високото место во македонскиот спорт, да бидеш легенда на македонскиот спорт и великан на македонскиот олимписки комитет. Па еве, моје посакување, да си имаш убав живот со семејството, весел, да си следиш што се случува так, на полето, на спорта. За ова да ви одговорам за момент на вистината што кажувате, тоа се однесува, знае, секој може да збори, кој што сака може да си каже за себе и као спортиста, не само као двојкар, него фактите. Па да, дојди тука, застани на црта и покажи што знаеш, што имаш во животот остварено и тогаш ќе продолжиме да разговараме. Без факти не можеме да збориме. Тоа е момент на вистина. Много така. Добро, по старите генерации добро те знаат и да не ги покаже фебералите, знаат кој е Србиновски, особено јас како спортски новинар што ги следат тие надпревари, се дружиме и затоа сме и успешни. Тие веселби и тие, мислам, резултати не исполнуваа сите и нам новинарите, потоа читателите, гледачите на телевизијата, слушателите на радиото, сите живеевме како едно и сите се радувавме на тие постигнувања, а за радоста да биде поголема, допринесува токму асовите од калибарот на нашата спортска легенда Горан Србиновски.